Идам дека другарче на Густи ми каже дека ќе него во влез има рампа. Баш да видам. Ова ќе видам потек. Леле, страпје. Ја не знам дали ова правилниот начин на кој што би требало да се качува децата или луѓето со попреченост, ама единствениот начин на кој што ја гледам дека можам да се качам тука е овој. Ајде, Марче! Луѓе, полесно е на Монт Еверест да се качиш од кога на рампа ова.